Што ќе биде со предлог законот за финансии во кој се предложува да УИП да има слободен пристап до информациите на граѓаните од банкарските сметки, бидејќи пред се банкарската заедница, но и останати експерти сметаат дека тоа е премногу. Значи, законот прво е процес кој што е финансиран од Европската Унија и од фондовите. Се работи за правото на државата да ги наплати приходите, односно даноците, од приходи од граѓаните. При тоа нема аспирација државата да навлегува во детали на трошењето на парите на граѓаните во делот на нивните расходи, но во делот на приходите, многу земји во светот, многу демократски земји, Европската Унија итекако има увид во приходот кој што го остваруваат даночните обврзници. Затоа што даночната евазија во Република Македонија е голема. И тоа е најчесто таму присутна каде што има и најмногу приходи. Кај побогатиот слој на населението во Република Македонија. Конечно, создадовме систем, ја подготвивме државата и Управа за јавни приходи, преку поврзувањето со банкарскиот сектор, да има увид во приходите кои што се цел на оданочување од страна на државата. Апсолутно тука нема ништо недемократски, апсолутно тоа е овозможено и постои до сега. Знаете дека државата преку многу институции, ако сака да направи увид во одредени сметки, може тоа да го направи. И тоа е дозволиво, постои во скоро сите европски земји и апсолутно апелирам до граѓаните да нема никакви стравови, се работи за подготовка на државата во извршувањето на својата со устав дадена задача или со закон пренесена преку Управа за јавни приходи да ги наплаќа даноците од страна на даночните обврзници. Дали ќе се даночуваат приливите кои што ги пуштаат иселениците во Македонија? Значи, уште еднаш за граѓаните да биде чисто, јасно, кристално. Се оданочува тоа што е приход како заработка. Тоа што е помош према семејствата, од своите, од семејствата од надвор, е помош. И тоа не е цел на оданочување согласно законите во Република Македонија. Ако некој има приход од странство, заради тоа што работел во странство, заработел во странство, или направил интелектуална услуга некоја во странство, и заради тоа добил приход, тоа е приход кој што се оданочува. Дотациите, донациите кои што нашинците ги испраќаат на нашите сограѓани овде, апсолутно ниту по закон, ниту некој може да ги оданочува и овде таа дилема треба да ја отстрани.